Нашата земја одржува пријателски односи со Република Турција. Знак на тоа пријателство и добри меѓудржавни односи беше и посетата на председателот на председателството на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, другарот Весрин Ѓуранович на Турција. Денеска во Турција има 800.000 селеници од Југославија. Тоа се претежно муслимани од Босна и Херцеговина, од Санџак, Србија и Македонија. Преселувани во времето од 1952-та до 1960-та година. Сега се турски државјани. Најголем број се населени во градовите Истанбул, Измир, Бурса, Маница, Измит и Адапазар. Како живеат таму и како се прифатени, имавме можност да се информираме од преседателите на градовите Измир и Маница, како и од самите иселеници. Господине Бурхан Осватура, вие сте председател на Собранието на Егејскиот регион во Република Турција. За гледачите во Социјалистичка Република Македонија, односно во Социјалистичка Федеративна Република Југославија, ве молиме да ни кажете нешто за овој убав и богат град Измир, за неговата економска моќ. Исто така, би ве замолиле да ни кажете нешто како се прифатени иселениците од Југославија во градот Измир. Измир е трет град по големина во Турција. По Истанбул и Анкара тој е трет град во кој живеат близу 2 милиони жители. Во секој случај може да се рече дека Измир е еден од најзначајните индустријски земјоделски центри во земјата. Посебно тој е најголема извозна врата на Турција. Во овој град се наоѓаат најголемите преработувачки центри на грозје, смокви и тутун, производи со кои Турција во големи количини настапува на странскиот пазар. Од друга страна, Измир е центар на земјоделско-преработувачката, текстилната и тешката индустрија, како и значаен бродоградилишен центар во земјата. Како што е познато, единствениот меѓународен сајм на Турција се наоѓа во Измир. Нашата пријателска земја, Југославија, секоја година редовно учествува на овој меѓународен сајм, и незините изложбени павилјони секогаш привлекуваат големо внимание. Измир и во идните развојни планови на Турција ќе одигра значајна улога. Како што истакна почитуваниот председател на владата, Немрудскиот залив и областа Алијага, што се наоѓаат во непосредна близина на овој град, ќе бидат слободни зони. Освен како трговски индустријски центар, Измир е еден од најпривлечните туристички центри во Турција. Странските туристи кои доаѓаат да ги посетат културно-историските знаменитости на нашата земја, по Истанбул го посетуваат и убавиот град Измир, кој што е надалеку прочуен со своите лековити бањи. 70% од жителите на Измир се дојдени од другите краишта на Турција и од другите земји. Бројот на иселениците од Југославија е доста голем. Во Турција постои голема симпатија кон Југославија. Посебно е познат и ценет вашиот голем водач и државник другарот Тито, така што може да се рече дека не постои човек кој што не го познава. Дури и децата со почит и со голема љубов го спомнуваат името на големиот лидер. Ние многу ја цениме и ја сакаме Југославија. Таа е најценета земја на Балканскиот полуостров и ние никогаш не сме имале меѓусебни проблеми. Затоа, нашите пријатели од Југославија кои доаѓаат на меѓународниот сајм или ја посетуваат нашата земја, секогаш најдобуваат на топол прием. Треба да го кажам и тоа дека ние сме многу задоволни од иселениците дојдени од Југославија. Верувам дека и тие се задоволни. Тие денес се собственици на куќи, дуќани и работилници. Со еден збор убаво се адаптираа на нашата средина. Многу мина се собственици на големи работилници каде што работат повеќе работници. Иселениците од вашата земја на економски и културен план постигнаа забележителни резултати и може да се рече дека немаат никакви проблеми. Тие добро се снајдоа и се адаптираа на овдешниот живот. До сега немало никакви недоразбирања. Пред 4-5 месеци од Југославија дојде една културна делегација која вршеше истражување за животот на иселениците.
На крај истакнаа дека се многу задоволни од резултатите на истражувањето. Бидејќи со векови сме живееле заедно, нашите културни верувањата и обичаите ни се слични. Например, не постои голема разлика меѓу една турска и југословенска свадба, затоа не постои никаква пречка пријателските врски меѓу двете земји да зајакнат. Посетата на председателот на председателството на Југославија на Турција и на Измир представува голема чест за нас. На крај, дозволете ми од името на моите сограѓани да им се заблагодарам и да ги поздравам нашите браќа и пријатели од Југославија. Ја сам родом из Белог Поља, Количакија, а порастал сам у Рогатици код Сараева. И ту сам живио до 56-те године. 56-те године сам доселио у Тетово, у Македонију. Одатле сам преселио овде у Измир, у Турској. Овде већином има нас пуно. Има нас из Македоније, има из Санджака, већином босанаца има исто тако. Фино се овде. Фино смо се снашли. Не само ја као за себе да сам се лијепо снашо, него уопште могу да рекнем за нас да се сви снашли, да уопште нема кои смо задњи дошли, ниједан није без своје куће, ниједан није без својега посла. Сваки има макар какав посао, јели, иначе нису у некој оскудацији, колко видим овде уопште око нас. Ја, што се тиче мене, имам жену, двоје деце, направио сам две куће, имам по два ката, имам кола који таксирају, разумиш, што радим са њима, ради ми син, и шофер ми сад ради, више ја толико и не радим, јер сам већ у годинама. Ишао сам опет на виђење у Југославији, био сам три месеца, посетио сам Сараево, Санджак, Црну Гору, Македонију, Космет. Господине Дајоглу, вие сте преседател на Обштинското собрание на градот Маница во Република Турција. Би ве молиле за нашите гледачи да ни кажете, овде во вашиот град има голем број на иселеници од Југославија, односно од Македонија. Ви сакале да чуеме како беа тие прифатени овде и како живеат сега. Здраво, пријатели, Македонијале ве Југославијале, каде штермис. Здраво, пријатели и брати од Македонија и Југославија. Посетата на телевизиската екипа од вашата земја во нашиот град за нас представува голема чест. Мило ми е што на нашите вредни браќа, доселеници од вашата земја, им се укаже можност да се сретнат со вас, да ја почувствуваат блискоста на својот роден крај и да ги збогатат своите спомени. Во градот Маница живеат доселеници кои се дојдени од Југославија, посебно од Македонија. Најповеќе ги има од Скопје, од Призрен, од Куманово и другите градови. Тие се дојдени во Маница пред многу години. Има и новодојдени доселеници кои се дојдени пред извесно време. За доселениците, посебно за оние што се дојдени последни, државата не им обезбедуваше никакви привилегии. Тие на почетокот се сретнуваа со секакви тешкотии. Тие беа принудени да ги работат најтешките работи. Сепак за кратко време во Турција, посебно во градот Маница, тие од економски аспект зајакнаа и станаа почитувани граѓани на нашиот град. Заедно со економската сигурност, тие развија својата култура, своето образование, така што многумина денес
завзема значајни места во нашата средина. Социјалната моќ, значајните места што ги завземаат, нивната култура, довербата што ја стекна, им овозможи да предначат во многу нешта, така што може да се рече дека секторот за изградба во нашиот град потполно се наоѓа во раците на нашите браќа, доселеници од Југославија. Меѓу нив има и многу добри уметници и градители. Меѓу турските работници, привремено вработени во Западна Германија и во другите европски земји, има и такви кои потекнуваат од вашата земја. И во западните земји, некогашните доселеници во однос на турските работници, наоѓаат подобра работа, подобро се платени и повеќе ценети. Овој феномен во нашиот град Маниса го објаснуваат со тоа дека европејецот и европеец, дека тие се повредни работници. Навистина, доселениците од вашата земја во однос на доселениците дојдени од источна и централна Турција во секој поглед постигнуваат позабележителни резултати. Што се однесува до другиот дел од вашето прашање, треба да кажам дека и на тој план сме создале цврсто пријателство. Честопати југословенските амбасадори акредитирани во нашата земја го посетуваа нашиот град. Меѓусебните контакти беа плодни и корисни. За време на мојот поранешен мандат, поточно во периодот 1972-77 година, во нашиот град се отвори Генерален конзулат на Југославија. Нашиот мил другар, генералниот конзул Вели Враничи, беше многу активен, така што можам да кажам дека остави длабока трага за развитокот на меѓусебната соработка. Иако беше генерален конзул, тој беше многу скромен, бргу се спријатели со нас, честопати заедно вечеравме, одевме на излет, изборувавме за вашата убава земја, за спомените. Во нашиот град го најдовме неговиот некогашен училишен другар Исмаил Бурек. Најде и други пријатели, така што Рамадан Враничи беше омилен гостин и голем другар на нашиот град. Не покануваше на коктелите што се приредуваа во Југословенскиот павилјон на Меѓународниот сајм во Измир. Кога одевме во Анкара, не покануваше да ја посетиме Југословенската амбасада, каде што секогаш бевме љубезно пречекани. Во тој период се покрена идејата за збратимување на Маниса со еден град од Југославија. Беше предложено да биде со Титоград, бидејќи личи на нашиот град, но не дојде до тоа, а и мојот мандат помина. Нашите врски со Рамадан Враничи потраја се до 82-та година, а со тоа и нашите контакти со Југославија. Подобро ситуираните доселеници ги посетија своите родни краишта. Многумина го посетија Скопје, Куманово, Призрен. Овие посети уште повеќе ги зацврстија нашите односи. Знаеме дека е покрената иницијатива за збратимување меѓу градот Маница во Република Турција и градот Скопје во Социјалистичка Република Македонија. Таа иницијатива е секако за поздравување. Би сакале да ни кажете докаде е стасана таа преписка меѓу градовите за конечно да се реализира, да се оствари ова збратимување. На воредната седница на Градското собрание, одржано на 3 мај 1982 година, се донесе решение градот Маниса да се збратими со еден град од Социјалистичка Федеративна Република Југославија, поточно со главниот град на Социјалистичка Република Македонија, Скопје. Освен тоа што во градот Маниса живеат голем број доселеници од Скопје, меѓу двата града постојат уште многу сличности. Скопје и Маниса се наоѓаат покрај две реки. Двата града се богати со културно-историски споменици. Граѓаните на Скопје и Маниса имаат многу сличности. Меѓусебните пријателски врски од ден на ден се зајакнуваат. Јас нешто имам со овој град. Втората жена на дедо ми била од Скопје. Кога јас сум имал една година, таа се омажила за него. 22 години, колку таа живееше по тоа, ние пораснавме со незините убави специјалитети што ги правеше од тесто. Правеше убави мекици, манти и качамак. Пораснавме слушајки ги убавите румелиски скопски песни.
Скопје има Ниса, како да се вмешани меѓу себе. Затоа збратимувањето на двата града е многу убаво. Решението за збратимувањето на Маниса и Скопје е испратено до Министерството за надворешни и внатрешни работи на Турција. Збратимувањето е потврдено и прифатено од двете министерства. Останува да се чека одговорот на нашиот збратимен град, на почитуваниот председател на градското собрание на Скопје. Неодамна во нашиот град престојуваат 20 професори од Југославија. Тие вршеа опити за развивање на лозарството и соработката меѓу Сдруженијето на лозарите на Маниса и кооперацијата на винари од Скопје, беа кај мене. Откако ќе добием одговор од Скопје покрај културната соработка што веќе е воспоставена, ќе развивам и економската соработка меѓу двата града. Верувам дека братската соработка меѓу двата града ќе биде корисна и таа ќе биде пријателска тврдина на Балканскиот полуостров. Да го спомнам и тоа дека оваа идеја беше идеја на двајца големи водачи на Турција и Југославија, Ататурк и Јосип Броз Тито. Со воспоставување на пријателските врски, збратимувањето на двата града, всушност ќе се оствари желбата на нашите големи водачи, на Ататурк и на Јосип Броз Тито. Јас сум Атип, роден во село Жировница, иселен сам 1956 година, од тамо дојден право во Република Турција и во градот Маница. Од тој ден до денеска живам во Маница. Со свите наши имаат жировничани овде многу, имаат од Болетен, Видуше, Требишче, Ростушани, некои живеат и во другите градови на Турција. Тамо работав како прав мајстор во Маврово, последно во Власина, во Ворбен, со другар имав што работаме заедно. Сега работам као предузимач. Правиме некои државни работи, некогаш приватни. Со теа направиме овде куќе, фала на работната снага. Двајца беме со татко ми, овата работаме, децата ми беа ситни. Сега јас сам работам, само доволно е. И теа што го работаме, спечалеме, се поминуваме. Жеден за крајот сам сакав, дојдов 70-та година и посетив сите другари селото, слегов до Скопје тамо и видов и нашите, со свите се видовме, па сака, настојава. Емисијава ваша, гласот од Ковината, не ви ја остава никогаш. Секога ја праќа. Се интересира за Вардар, само го видам слаб. А на свите тамо, југословени, македонци и селани, и од другите села, ги поздравувам со топли поздрави. Овој голем број иселеници во Турција е една од алките во добрите билатерални односи помеѓу Турција и Југославија, затоа и го замоливме подпредседател на турската влада, Месут Илмаз, да ни даде изјава за можностите за соработка меѓу двете земји. Господине подпредседателе Месут Илмаз, Социјалистичка Федеративна Република Југославија има меѓудржавни пријателски односи со Република Турција. Знак на тоа пријателство е посетата на председателот на председателството на Социјалистичка Федеративна Република Југославија Веселин Ѓуранович на Република Турција. Ве молиме за гледачите во Југославија да ни дадете изјава какви се можностите за соработка меѓу двете држави на економско и културно поле. Турција и Југославија се земји кои од разни аспекти се доста слични. Билатералните односи на двете земји секогаш ги красело големо пријателство. Денес во Турција живеат околу 800.000 сограѓани кои се доселени од Југославија. Ватандашимизин јашадени билиорус.
Освен тоа, во Југославија се уште во значаен број живеат представници на турската народност. Секако дека оваа ситуација позитивно влијае врз билатералните односи на двете земји. Турската влада особено ги цени напорите на југословенската влада, што ги вложува за сестран развој на турската народност и за зачувањето на културно-историското благо на турско-исламската култура. Веруваме дека културната соработка со текот на времето ќе се прошири и дека ова соработка ќе биде од интерес на двете земји. Иако политичката и културната соработка на општо задоволство на двете земји, секој ден се повеќе и повеќе зајакнува, со жалење треба да се констатира дека економската соработка се уште не е на ниво на која треба и би можело да биде. Имајќи ги во предвид големите економски потенцијали на двете земји, може да се рече дека сегашната економска соработка не задоволува. Иако до сега мешовитите комисии на двете земји се сретнале 4 пати на економски и трговски план, не е постигнат голем напредок. Сегашната економска и трговска размена се уште се реализира под 50 милиони долари. На петата рунда состаноци на мешовитите комисии на двете земји, што се одржани во Анкара и разговорите што ги водевме со членот на Сојузниот извршен совет на Југославија, другарот Боро Денков, стана збори за проширување на економската соработка. Се надеваме дека на овој план ќе се постигнат позабележителни резултати. Ние сме задоволни од констатацијата дека југословенската и турската влада имаат заедничко гледиште за унапредувањето на економската соработка, дека меѓу двете земји не постојат никакви проблеми и пречки и дека интересите на двете земји не се судираат. Напротив, тие меѓу себе се надополнуваат. Tamamlayıcı mahiyette bulunmaktadır. Ayrıca Türkiye ile Yugoslavya posebno veruvame deka Turcija i Jugoslavija со земјите од трециот свет ќе воспостават потесна соработка и на економски план ќе реализираат некои заеднички проекти. Економик ишбирлиги аланында бази ортак пројектлер гелиштиребилечеклерине инанјорус. Еден мал број од иселениците успеал да се вклучи и во обштествено-политичкиот живот на Турција. Таков е случајот со Ченгиз Булут, председател на Борнова, една од општините на Измир. Мајка ми и татка ми од Југославија се дојдени. Мајка ми од Варановка, татка ми од Сирково е дојден. Они мали дојдели вамо. Ја е со Евдеја роден, од Туркија е со роден. Анчак Македонја да Евдеја од мајка ми и од татка ми го научи. Ја Евдеја со учел Машинал Енжиниринг факултеси. Ја председател Обштина на Борнава. Евдеја од Борнава по наше што кажуваат, што лафат многу од Југославија, многу мажири има, У Борнава, Чамдиби, Понарбаш, Алтындагы Шикент ве Понарбашында
вие наше место се, где от Ярлиите да пазда маджир има. Сите се от Югославия дойдени. Ние вие ем турче лафиме, ем де Югославче, веа Македонче, веа Сърче си лафиме. От Югославия, шо има со дойдени, вие има инжиниринг, има доктор, има економист. Евдеја од Југославија што има дојдени, маджирите сите куќи имаат. Без куќи евдеја маджир, емен-емен, ич нема да реко, да рече не е лага. Од Туркија во од Југославија што има, што има дојдени маджирите, многу и сакаат, у нас маджирите евдеја многу право работат, многу право кажуват, ве од Туркија, у Измир, за работа га зимат, таквото, ани работен га зимат, мутлака таквој сакат, мажер. Мажер ако биде, може работа да најде. Мажер ако не, работа зор најдуе, чинка мажерите многу убаво работат, ве они, так, како викат тоа, кажете ми, лоша работа нема од ни, јане. Да? Поштени луѓе. Поштени. Од Југославија, кој кај дојде ваму, терџуман не му треба. Чунки евдеја, од 10 души, емен-емен, 7 души Југославија знаат, јане. Кој сака, ата гледате, ја биле, ама троа, ама ајле, Југославијето, го лафам, ама Македонче викате. Затоа, јане, шоле, вака да кажам, од Југославија да, Македонија, Србче, од ане сето Југославија, на Туркија кој ше дојде од оваа работа ич сакантија. Како се вика? Мака нема, чунки сите Југославија знаат. И Јерлите били Југославија ноќија. И они били со ноќија, ане.